Како ќе се утврди дали има судир на интереси во случајот со компанијата која доби договори за јавни набавки, чиј кособственик е сопругата на заменик министерот за животна средина Јани Макрадули? Постапката за утврдување судир на интереси ја поведува и спроведува Државната комисија за спречување на корупцијата, која не работи веќе 9 месеци. Инаку се постапува по службена должност, по барање на службено лице, врз основа на пријава на друго лице, по барање на функционерот кој раководи со органот каде што е вработено службеното лице и врз основа на анонимна пријава. За утврдување на фактичката состојба, комисијата прибира документи, податоци и информации од повеќе субјекти кои се должни да ги достават во рок од 15 дена, а потоа носи одлука за постоење или непостоење судир на интереси во рок од 30 дена. Ако Државната комисија за спречување на корупцијата констатира постоење судир на интереси, одлуката му ја доставува на службеното лице кое треба да го отстрани судирот во рок од 15 дена. Ако службеното лице постапи по одлуката, постапката се запира. Во спротивно, комисијата му изрекува мерка јавна опомена. Вчера Макрадули рече дека не станува збор за судир на интереси, дека не прекршил никаков закон. Некој што сака мене да ме оцрни злоупотребува чесни луѓе кои работат 30 години. Инаку компанијата, чиј еден од собствениците е неговата сопруга, добила неколку договори за јавни набавки во последните година и половина. Од компанијата Open Mind Solutions вела дека софтверот за јавното предпријатие за државни патишта е изработен во 2014 година, а наредните години се работи на негово одржување. Договорите само се продолжија, велат оттаму. За утврдување за наводен судир на интерес, постапката треба да ја процесира новата комисија. До тогаш ќе висат неколку случаи. Законот за Државната комисија за спречување на корупцијата, кој беше во собраниска процедура, а потоа беше повлечен, е со европско знаменце и би требало да се донесе по скратена постапка.